Задача број 1 од тест број 1 од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Задачата гласи: Одреди за кои вредности на х елемент на множество со елементи -1, 0, 1, 2 и 3, равенката х на квадрат минус 2 еднакво на 2х плус 1 преминува во точно бројно равенство. Иако е ова квадратна равенка, ништо од тоа да не не буни, ние треба да провериме кој од овие х елементи на тоа множество, за кој од нив таа преминува во точно бројно равенство. Значи имаме доста работа, за секој од овие треба да провериме дали е решение на таа квадратна равенка. Ќе почнеме со -1. Кога х е -1, имам х на квадрат минус 2 еднакво на 2х плус 1. На местото од х заменувам -1. И добивам -1 на квадрат, минус 2 го препишувам, еднакво 2 пати по -1 плус 1 го препишувам. -1 на квадрат е 1, минус 2, од лева страна ќе имам, од десна ќе имам 2 по -1 е минус 2, плус 1 го препишувам. 1 минус 2 е -1, еднакво на -1. Значи и на левата и на десната страна добивам точно бројно равенство. За х да проверам 0, кога х е 0. Кога х е 0 добивам 0 на квадрат минус 2 треба да е еднакво на 2 пати 0 по 0 плус 1. 0 на квадрат е 0, минус 2 го препишуваме, 2 по 0 е 0, 1 го препишуваме. Минус 2 не е еднакво на 1. Значи х еднакво на 0 не е вредноста за која таа равенка ќе премини во точно бројно равенство. Ќе запишеме уште дека тоа различно. Еве, минус, тоа не доаѓа во предвид. Проверуваме за единица, кога х е 1. Што тогаш ќе се случува? Х на квадрат, тоа е 1 на квадрат, минус 2 го препишавме, еднакво на 2 пати по 1 плус 1. 1 на квадрат е 1, минус 2, значи од лева страна ќе имам 1 минус 2, а од десна ќе имам 2 по 1 е 2 плус 1. Минус 1 не е еднакво на 3. Значи и за ова вредност на х равенката нема да премини во точно бројно равенство. Кога х е 2, ќе имам 2 на квадрат минус 2 еднакво на 2 по 2 плус 1. Еве го тоа запишано. 2 на квадрат е 4 минус 2 лево ќе имам, а десно ќе имам 2 по 2, 4 и 1, 5. 4 минус 2 е 2, 2 не е еднакво на 5, х еднакво на 2 не е она што нас ни треба. И останува уште да замениме за х 3. Каде тоа ќе напишеме? Еве го. Имаме 3 на квадрат минус 2 од лева страна. А од десна страна имаме 2 пати по 3 плус 1. 3 на квадрат е 9 минус 2 ќе имаме лево, а десно ќе имаме 3 по 2, 6 и 1, 7. 9 минус 2 е 7, 3 по 2 е 6 и 1, или имаме 6 плус 1, после тоа ќе се собере. 7 еднакво на 7. Значи, за кои вредности на х равенката ќе премини во точно бројно равенство? Одговор, тоа ќе биде за кои вредности? За х еднакво на -1 и за х еднакво на 3. Одговор: за х еднакво на минус 1 и х еднакво на 3. Доколку вака решите оваа задача, ќе добиете 12 поени. Благодарам на вниманието.